ат шубахлу. Нормално, че си. Вземеш да си излюпиш. Момент само. Оп. Хвалиш тука. И ова е за лепо друштво на маса броја 26 и ова ќе ги задиме, за да не испадне после 10. Ето, чекај малце само, момент. Ето. Матео? Mm-hmm. Да? Како беше? Да пукне? Yeah. И може ова да го добијам? Да. Yeah. Ти благодарам. Мили драги мои, како што може да видите, ние со Лукчево нема да окрстам ја Лука, Лукче си го знаете. Се наоѓаме моментално во уште една селска средина, на почетокот од уште едно прекрасно селско истражување, селска авантура. Сега, за да може да го доживееме тоа на најдобар можен начин, јас морам прво да малку ве заголицкам си, тој не швикат, види го сега Томчо, ке пластеници негде, пак лю... Но, не ово микрофон, тоа микрофон. Значи, еве го, пак ке пластеници нешто, пак љупи некаков лук нешто, пак ќе се надеаде. Не е точно, ова е само најава на репортажа за уште една прекрасна селска средина која што е во атарот на Скопското, односно земјиште и околината околу Скопје, значи сме во близината на Скопје, на 12 км од Скопје, селото си е со околу 120 куќи, има околу 400-450 жители, имаат прекрасна црква и селска слава Свети Петар и Павле и се фини, работливи, вредни луѓе и според тоа што мене ми кажа, нема што нема тука да никне. Дури и брокула, дури и блитва, тоа што не го јадете поголеме до од вас. И грашок и леќа тука има, са леќа. И боранија многу е битно, ама расте се. И зелка расте и од тие малите што се зелчиња све имат. Зашто? Затоа што вика, земјата тука била таква да се дава. Нема што не може да се посади, нема што не може да никне. И претожно садат пластеници, рано градинарски култури, некој се најпознати и попознати по културата лук, и тоа 30 години наназад, за оние што се стари Скопјани претпоставувам знаат, вика, еј, па Топче бил у Брњарци. Да, ја ви кажувам, Брњарци сум. Кој не ми верува да поверувате, значи овие пластеници, погледот натаму, го гледате крстот таму, значи сме во близина на Скопје и на планината Водно, во позадината тука е Скопска Црна Гора. За да може јас да ја започнам најавата на ова прекрасна репортажа, или првиот да од репортажата за село Брњарци, јас морам да го искористам, да искористам силата на лукот и да започнеме мушки како што треба во духот на како тоа го прават луѓето во село Брњарци, односно во духот на брњанчани, брњарчани, брќарчани, брњарчани. Се изникна, не знам јас како иде процедурата, како викам, ја ќе викам луѓето, селаните, цело Брњарци и готово, крај тука завршуваме. И вие пратете, бидејќи само што започна репортажата за село Брњарци. Матео ми замина, добро, тука. Мили драги авантуристи, шетајќи по атарот на градот Скопје и неговата околина, дојдеме во уште едно прекрасно село, скриено во падините на Скопска Црна Гора.
Ах, таа Скопска Црна Гора! Какви се тајни ли не крие и колку се убави села не сгрижила во своите преградки. Денешната авантура во селото Брњарци се случи сосема спонтано, а при наша посет и влез во селото, доста селани беа задоволни, пријатни и расположени дека денес е денот за да се направи репортаж и да живее авантурата наречена село Брњарци. Мили драги мои, како што може да видите, ние сме на почетната позиција, спремни, јас веќе извежбам со сите нишани и подготвен да ви го презентирам селото Брњарци во целост, а за да може да ги да знаеме сите они убави интересни работи кои што ни интересираат сите вас, мене, сите нас, јас како соговорник го имам Драган. Драган, како ти беше презимето? Трајковски. Трајковски, јас со презимењето сум Скара, нема да ми замерите, меѓутоа Драган е тука како мој соговорник само со една цел да ни открие информација да е повеќе околу тоа што има во село Брњарци, што е тоа што може да се види, на кој начин може да се доживе село Брњарци и сите вие кога ќе видите колку убаво, ќе речете, кај се најде селото? Може ја да е? Ќе мора да почекате за тоа. Ајде, прво, но добар ден. Добар ден, добро дојдовте. Добро ве најдовме, јас се надам дека го започнуваме денот, еве, со сонце, со убаво, со сите нишни, сега не е ова сонце со забијама, е убаво сонце и се надам дека ќе имаме убав ден денеска. И Господ е на наша страна, да. Така. Првично што ме интересира е, додека разговаравме околу и се подготвуваме за разговорот, ми спомнавте дека постои некаква легенда околу името на селото. Официјално нема нигде записи за тоа, меѓутоа, како селото го добило името според некои предани или тоа што го зборат мештаните? Па, според тоа што и самите рековате, според преданијата, што се зборува тука во селото, нема некој точен податок, се зборува за некој бек кој имал син некој непослушен, малку брлив и демек по казна го пратил, тој мислам дека имал чифлик во Бардовци и оттаму го пратил по казна во село, во ова место, на овој чифлик, на овој чифлик овде во село Брњарци, да, и так мислам, тогаш не се викало Брњарци, предпоставам дека има некои други имења што не се потврдени, и така, после сето ова случување, почтало, мислам, го добило името Брливиот син на Брегот. Колку е тоа веродостојно, не може. Они што сакат нека се веруваат. Ние ќе им кажеме што сме слуштени, што е тоа, како е и кој се вистински, односно народски мабети, па они во што сакат нека веруваат. Мене ме интересира друга работа. Од кога постои селото? Ако речеме дека еве Бегот, значи тоа е негде пред да се заминат турците или некаде иде од 800 и некоја година да се случило тоа, од кога постои селото? Има ли пишени документи, записи од кога функционира постои Брњарци? Па има некои пишени документи. Брњарци во 1912 година овде имало 12 фамилии. Так. И меѓу кои една од фамилиите била Пупевци, која обработувала земјиште, само лично земјиште нивно. Иначе другите фамилии немале, работеле кај Бегот. Кај Бегот. Е, така, да. И после тоа Брњарци почнало да се шири. А после 1912 година земјата ја земале, атарот на селото го земале во свои раце. Им е доделено нормално и почнале да се работат земја за преживување нормално. Така да се функционира, да може се храна, да се фамилија да се гледат. Да, и претежно се занимавале со стока, земјоделие. Меѓутоа, од тој момент панатаму почнува да се шири селото и да расте. Колку жители, колку домаќинства има сега во момент? Па во моментов има негде околу 400 до 450 жители постојано кои живеат тука и околу 100, 120 куќи.
кои се редовно, мислам, се живеат тука во... Тоа географски каде е лоцирано селото? Сме тука во падините на некоја планина, има некоје риче, обележе нешто, што? Каде се наоѓа Брњаци? Па Брњаци се наоѓа на 12 километри од главниот град Скопје, североисточно, под падините на Скопска Црна Гора. На колку метри надморска висина? Морска висина негде околу 395-6 метри. Ние сега на ова кота кај што сме сега, може би и повисоко, зашто ова е највисокиот дел од селото кај што се наоѓа нашиот храм. Може би да сме сега негде на висина негде околу 400-450 метри. Супер, имате прекрасен поглед на цело Скопје, значи го гледате како на дланка, вие не можете да видите, знаете зашто? Затоа што тој јорганот што се гледа наму, тоа е тоа чистиот воздух што го дишат Скопјани. Затоа не ќе направам мовет. Во друг момент, во други ситуации ќе дискутираме за тоа. Во однос на селото, Брњарци, кои се соседни села? Со кого граничат? Соседни села на Брњарци се од источната страна е Арачиново. Од западната страна се Стајковци и на северот Стајковци е Страшенци. Од јужната страна ние немаме соседи, меѓутоа веројатно кога сте дошле наамо сте виделе дека веќе селото во атерот на селото се градат згради, мислам куќи. И тие се три села кои гравитираат околу нашето село. Дали има доволно соодветна сообраќајна сигнализација за да може без проблеми да ве најдат во село? Па има, мислам, сообраќајна сигнализација, има табла. Се дојде до Брњарци. Да, има табла доле на патот, стариот Комановски пат, кај што има табла. Меѓутоа, во моментот мислам дека е падната и има на неа пишува каде треба се скрене. Добро дојдовте во Брњарци, повелете место што изгледа прекрасно. Точно така. Сонцето тука грее посилно. Па да, Брњарци е место на припек према сонце. Во равничарски дел е поголемиот дел, да не речам, и ретко вакво село што има во оваа околија, па може би пошироко. Во однос на основно училиште, бидејќи немаме можност да поразговараме со учителка, со некој, така се концепирани ради пандемијата и ради сите оние скратени ситуации и моменти со учениците. Има ли училиште во школото, основно, подрачно е, централно е, како? Како се вика? Школото се вика Крсте Мисирков, иначе тоа е подрачно училиште до четврто деление. Така? И во него се деца од нашето село тука, нормално, други деца не доаѓаат. Сега бројот... Колку деца има, што посетуваат настава во момент? Па бројот на деца е тука, негде се движи во сите четири одделенија, негде, не знам, ќе карикирам, негде може би околу 15 на деца, така. Комбинирани паралелки? Па да, комбинирани паралелки се. Тук има две наставнички учителки. Так. И во главном наставата се одвива коректно и добро. Драга, не сможам да ти заблагодарам само што оди од времето, што зема и од твојот зафатен распоред да може да за момент им посветиме време на сите оние кои што не гледат и да им кажеме каков и на кој начин е животот во Брњарци, како и колку се расположени, сретни, весели, радосни луѓето и како на кој начин живеат тука. Само едно прашање што ми остана сосема за крај е, има ли нешто што со што се одликуваат луѓе во тука во Брњарци? Има ли нешто посебно како карактеристика кој што ги карактеризира? Бидејќи ова што гледаме во секоја куќа пластеник, значи вредни, работливи луѓе. Меѓутоа, повеќе се на земјоделие одориентирани или повеќе на сточарство? Е, вака ќе ви кажам, бидејќи во селото може да се рече дека вработеноста е, да не речам, 100% на сите вработени. Меѓутоа, покрај таа работа, тие имаат и своје земјиште кое го обработуваат додатно. Меѓутоа, тоа не се некои големи парцели, се работи за раноградинарски култури, кои овде успеваат, мощне добро. И тоа е еден додатен приход во сите семејства, нормално. Меѓутоа, сакам да издувам еден посебен момент.
Тоа е ова село пред 20 и 30 години беше прочуено во Скопско, може би пошироко. Едино село кое произведуваше најран лук и најквалитетен лук, млад. Збориме за млад лук. Младо лукче. Да, младо лукче. Меѓутоа како поминуваше времето, нели, почна да доаѓа други семења од Иран, од Ирак, од Турска, од Кина. Задржа, некој го задржа ли тоа старото семе? Меѓутоа, мислам дека тешко да има такво да најдеме дека има од старото семе лук. Иначе, беше бренд за лук во Македонија, да. Вака сега, јас ќе им кажам на сите кои што не гледат на моментот, бидете таму кај што сте, бидејќи следниот соговорник каде што ќе прошетаме, не се одеќе отидеме, е земјоделецот, кој што не чека, за кого станува збор ќе видите, со него ќе поразговараме дали лук има, каде има, што има, има ли, зошто нема, и сите останати работи. Вие бидете таму кај што сте, Драган, ти благодарам многу уште еднаш и само зубово здраво на свите. Толку така, мили драги мои, продолжуваме понатаму. Видовте што ви кажа Драги што имаше за селото, а сега јас да ви раскажам малку околу ротквицата, лукот и сите останати земјоделски култури кои што вираат тука во село Брњарци. За таа цел, како соговорник имам, нема машко, имам женско, Јованка Милошевска. Добар ден. Добар ден. Ете жена, вие викате жените не одгледуваат, не помагаат, но е равноправност во Брњарци. Како мажите така жените? Жената кога му каже на мажот седни си, на другата страна, на другата сочи, на другата сочи ќе седне. Она на чело, так. Токму така, нели? Така, тука е равноправност застапена како што треба. Шегата на страна. Еве дел од земјоделските култури кои што се одгледуваат, сега дали ова е тој лук кој што е препознатлив и кој што е одлика, односно го има на грбот на село Брњарци, тоа ќе да знаеме. Првично мене ме интересира што е тоа што како земјоделски култури виреат или е погодно село Брњарци за да бидат насадени, засадени и да ги има тука. Епа, сега за да ви кажам, почнувајќи од житните култури. Овдека претежно превладува пченица и јачмен, како есенски култури. Сега понатаму почнува есенскиот лук, кој го гледате тука. Фолиарно е одгледан, тоа е старо семе. Се остава за семе, сами си го произведуваме. Ова тоа старото семе. Старото, времето домашно, лично, на автохтон. Расат, автохтоно семе, а иначе од житарица се одгледува тоа. Па ова Брњарско поле рамничарско, околу 5,5 хектари, ова километри квадратни има површина, од кои 300 и нешто се под градинарски култури, другите се житни. Друго, освен лук... Во пластеници што може? Ротквицата е насадена во есен, лукот и кромидот. Сега, по завршувањето на лукот и кромидот, настапува одгледување на краставица, боранија, патлиџан обавезно, пипер, неминовно. Така. Овде ова место погодно за сите видови култури. Нема на градинарски и овие житни. Нема производ што овде не може да или не успева. Зелка? Памја, зелка, карфиол, модар патлиџан, пипер, брокула. Брокула обавезно, целер, морков, нема што нема. Лукот и кромидот и од Брњарци производите може да го хранат и половина Скопје. Сега да четврт. Па сега може би четврт. Мислам дека луѓето се толку трудолюбиви и вредни, да. Нема што не произвели, нема што не. Да. И во услови на оваа пандемија и корона, луѓето се нонстоп, еве гледате, да. Полињата не видите пред куќа, пред двор, секаде е обработливо. Кога е посадено ова? Квичето стасува за 50 дена да речеме или 2 месеци колку три му треба. Тоа ми рековте во есен. Тоа е семка по семка, ја садиш на секој 5 сантиметри, пушташ на секој 5 сантиметри семче. Замислете која е тоа нервоза. Исто и ова. Треба да имаш нерви, па не е тоа туку така, само после и ќе се роди. Секој пат ме интересирало. Лукот како се сади?
Ето така, од една главица лук извадиш 15 помали чешлиња, така, што се викаат, и ке ги боцкаш на расстојание од 10 на сантиметри. Следува трева, механичка обработка, нема на него фили, само има трева, што треба да ја спрашкаш, да ја искорнеш и механички, и рачно. Не може без работа, ништо. Така си е. И род кучка. Гледате и после тоа, Томче да салата, за да дојде до салата. Да се измие, да се врзе, па да одиш на квантажки, да се молиш за половина, може и повеќе, ефтина цена. На купецот и прекупецот ќе добие многу повеќе од трудот на земјоделецот. Кажете ми... Тоа е тешко за овие услови, да не ти е вреднуван трудот. Тоа е најголемиот проблем, што не се вреднува ни трудот и се тоа што го прават земјоделците, затоа источниот фонд е намален. Бидејќи да се вреднува тоа што го работат луѓето во село, да се плаќа откупената стока или месо или млеко или производи, многу поинаку би било, многу повеќе би се чувало. Тоа е повеќе од јасно, меѓутоа тоа е проблем на власта, не е проблем наш, нели? Власта, да. Мислам дека граѓаните што живеат во градот не би можеле да живеат ако не сме ни од селава. Ја го кажам тоа постојано, ја викам, што е посилно селото, тоа е добар, поголем, посилен градот. Што треба да не обрне внимание на тоа. Значи, ја го гледам таму, ето е таму лево, ама тој се прави на трипл дека не гледа нас. Во однос на земјоделските култури, има ли нешто што е како одлика, како лична карта, нешто што... На Брњарци, да. Што? Не би можела да издвојам, освен ова лукот како автохтон, да го речеме овдека, преовладува се карфиолот, зазема видно место, мудрите патлиџани завземаат. Не, мене ми рекува вака дека лукот на времето брњарскиот бил, брњарски лукот ќе се спомни и се знаело дека е квалитет. Така, дали се уште го држи тоа? Има уште некои семејства што успеваат да се справат со тоа, го држи местото уште, на примат, да речеме, во земјоделските производи, меѓутоа и се друго. Навлезе технологијата, индустријата и кај нас во земјоделство и така да се произведува. И диња, и бостан, и краставици, и од сорти, многу убави. Тоа е. Татка Ванка, ти благодарам што одвој од времето да ни кажеш информација да повеќе околу тоа што се сади, што на кој начин се одгледува и сите останати работи поврзани со земјоделие и одгледување на стока во село Брњарци. Искрено се надам дека ќе сидиме за пуба и работи покрај маса со салата, со некоја чашка дестилат, нешто да се... Би сакале неминовно, него условиве со коронава... Апсолутно, не ограничуваат во селото. Да биде рестрикција на нешто и така. И благодарам многу што наш, бидете поздравени во ден. На првото дружење му дојде крај. Вие дознавте за тие што не знаја дека брњарскиот лук е од старото семе и кога ќе се спомене Брњарци, значи квалитет во однос на земјоделските производи. Лукот во ова село е синоним за традиција, земјоделска култура со која посебно се горди селаните тука. Јас пробав и можам да ги потврдам кажаните зборови дека сето тоа е вистина. Авантуристи мои, овој дел од авантурата за село Брњарци привршува. Новиот ве очекува во четврток. До тогаш чувајте се, добро здравје и насмевки за сите. Мили драги мои, како што може да видите, времето не служи и е убаво, не е ова сонце со заби, да не гризе, ама е убаво и е пријатно и успеавме денес, првиот од репортажата на за ова прекрасно и преубаво село Брњарци, да ја завршиме. Ве поздравуваме, ете, прекрасните девојчиња кои што ни помогна, зашто, да останува да ве копка и да ве голицка, бидејќи ќе огледате вториот дел од репортажата за прекрасно село во четвртак и ќе дознаете. Само ќе ве подсетам дека Брњарци, село познато по лукот,
Брњарци, село познато по тоа дека може се да се посади тука и да никне. Матео, дојди да ми правиш друштво тука. Што ќе им кажеме сега на сите некои што не гледат? Едно чао големо? Uh-huh. Да. Кажи ми како се викова село? Брњарци. Брњарци. И тука ти најубаво си игра со другарчињата? Да. Да, браво. Продолжи да си игра со другарчињата. Ја ве поздравувам заедно со Матео и немојте да забравите, среда е ден кој што видите на Facebook и удирате по еден лайк на Facebook страната Моје село со Томче, а четврток се гледаме со вториот дел од репортажата за прекрасно и преубаво скопско село Брњарци. Во позадина тоа што може да ги видите двете шопурки, да не ви останам должен, да не заборавам, да ви кажам, тоа е реката. Тоа е всушност оние два извори кои што во летниот период пресушуваат, а зимскиот период имаат помалку вода, колку да се каже дека Брњарци има река, зар не? Се гледаме во четврток, бидете им така како што сте.